Наредните денови владата ќе го разгледа и ќе го усвои законот за употреба на јазиците. Вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи најави дека владата ќе го адресира законот како важно прашање кое е дел од рамковниот договор и планот 369. Османи не очекува обструкција од опозицијата. Мислам дека не, затоа што тие имаа јавен став дека ќе го сменат односот кон албанската заедница, затоа што констатирале во партијата дека имале погрешен пристап. Ние сметаме дека ова е идеална можност да ВМРО го коригира ставот и заеднички со консензус го донесеме законот за јазици. Мислам дека такво чувство имаме добиено од ставовите, јавните ставови на ВМРО. Откако владата ќе го донесе законот за јазиците, треба да оди на мислење на Венецијанската комисија. Според правните експерти, ќе се оценува единствено дали е во хармонизација со европските закони, а мислењето не го врзува Уставниот суд да одлучува дали е во рамките на Уставот или е над него. Во јавноста неодамна излезе верзија на законот околу која преговарале Заев и Ахмети и спорните елементи во него, како тој за книжните и кованите пари, како и поштенските марки да содржат символи што го представуваат културното наследство на граѓаните, што го зборуваат најмалку 20% од граѓаните и нивното писмо. Според професорите од правната сфера, тешко дека овие делови ќе бидат вградени бидејќи отстапуваат од законот за јазиците, бидејќи националниот идентитет се уредува со друг закон. Премиерот Заев неодамна изјави дека законот ќе биде донесен пред локалните избори. Доколку тоа не се случи во првите 100 дена од новата влада, тогаш опозицијата најави дека ќе поднесе предлог закон за употреба на јазиците до парламентот.